Државната изборна комисија ги повикува граѓаните да си ги подигнат изготвените лични документи од Министерството за внатрешни работи, бидејќи во спротивно ризикуваат да не се најдат во избирачкиот список. Според неофицијални податоци од МВР, станува збор за 2 до 3000 лица. Според изборниот законник, ден по распишувањето на изборите, МВР треба да достави до Државната изборна комисија податоци за избирачкиот список. Од тие причини, како што објаснија од Државната изборна комисија, ги повикуваат граѓаните најдоцна до петок да ги подигнат своите патни исправи или лични карти, за да не се доведат во ситуација да не бидат запишани во избирачкиот список. Повикуваме граѓаните да ја проверат важноста на личните документи и ако нивната важност истекува пред денот на одржување на председателските избори, навремено да аплицираат за нови лични документи и потоа да се проверат во избирачкиот список за време на јавниот увид, или во подрачните одделенија и канцеларија на ДИК, или пак на интернет страницата избирачкисписок.gov.mk. Од ДИК информираа дека се прават финални подготовки за председателските избори, дека се подготвени за организација на двојни избори во случај да се распишат и предвремени парламентарни. Согласно изборниот законник, Министерството за внатрешни работи е должно на редниот ден од денот од како се распишани изборите до Државната изборна комисија да ги достави податоците на граѓаните кои потоа ќе бидат запишани во избирачкиот список. Тоа значи дека Министерството за внатрешни работи до Државната изборна комисија ги доставува податоците на граѓаните кои се полнолетни, односно со наполнети 18 години живот, и кои на денот на изборите имаат важечка лична карта или патна исправа. Избирачкиот список ќе биде ставен на увид пред одржувањето на изборите и во период од 20 дена граѓаните ќе можат да видат дали се запишани со точни податоци и ќе можат да ги променат податоците доколку е потребно. Одделението за управни работи Скопје и одсеците за управни работи во Битола, Велес, Куманово, Охрич, Тип, Струмица и Тетово работат секој работен ден од 7 до 21 часот и секоја прва сабота во месецот од 8 до 16 часот, додека подрачните единици под нивна надлежност од 7:30 до 16 часот и 30 минути.